учителот на Александар, а ученикот на Платон, неговиот најдобар ученик и неговиот најпознат, кој што им во многу го надминал, драг ми е Платон, но подрага ми е вистината. Значи, или како што нашиот народ вели, пред вистината молчат и боговите. Но да тренеме поред тоа, историска недела. Да, поминаа неколку дена, нели кај нас секој чудо за три дена. Меѓутоа, јас сакам во моите епизоди, ова е 34-та, 5-та, не знам точно, да го имаме тој таймлайн, бидејќи нема дневници, нема неделници, не се пишуваат колумни, не се прават анализи и така натаму. Ова е на некој начин таа модерната замена на подполнување на линијата, на историјата, на секојдневието, што на нас ни се случува реално во меѓувреме од епизода до епизода. И да, се случи е техничка влада. Техничка влада која што манипулациите прво беа дека Мицко нема да учествува во неа, дека или ќе учествуваат, а нема да ја гласаат, или нешто. Се обидува некои ментални акробации да ни кажуваат, се со цел да не изманипулираат или да ни направат едно чувство на хаос, да не знаеме која изјава е валидна, која изјава е во тој момент битна, а што е всушност дисторзија, шум или хаос од информации. И така, нели, они ни кажуваа едно, ни кажуваа друго, ќе учествуваме, нема да учествуваме, нема да ја гласаме, вака ќе правиме, онака ќе правиме. Да, на крај, комитите од Алиекспрес влегоа и се сега министри на Талат Џафери, истиот кој што дезертираше од ЈНА. У време на војната во Македонија во 2001 дезертираше од Арама. Во кризни и критични моменти се приклучи на УЧК. Од тога стана што све не стана, за да дојде денеска да биде премиер. И да биде премиер на комитите од Алиекспрес. Но за тоа малку подоцна. Сега сакам да ве подсетам. Дајте ми ја изјавата на Мицковски, каде што вели, додека сум ја ВМРО, што 10 пати сум го оспорил, не е он ВМРО, меѓутоа тој синдром или комплекс на Господ се манифестира у тие реченици, додека сум ја ВМРО, преспанскиот не е завршена работа. Епа, да го видиме тоа. Јадна заедница, преценили Европската Унија и САД, особено во контекст на последната во Охрид, така наречениот Преспа Диалог Форум, каде што добивме порака од висок американски представник дека преспанскиот договор е завршена работа. За вас е завршена работа преспанскиот договор? Видете, Момировски, се додека сум јас ВМРО, не може да биде завршена работа преспанскиот договор. И се додека постои ВМРО, не може да биде преспанскиот договор завршена работа. Океј, значи, го видовме човекот што вика додека сум ја ВМРО и неговиот синдром на Господ во директна изјава поврзана со преспанскиот. И сега гледате и малку подобар кадар тука. Меѓу време, додека ја проучувавме таа страшна, историски важна и непобитна изјава дека он ќе се бори за Македонија, дури решивме и ние да ви го подобриме кадарот, па се надам дека сега имате и подобро искуство и од овој кадар со мене и позади мене. Cyberpunk. Сега, зашо ви го пуштив тоа? Нели, сум го пуштал и во други емисии, често го дискутирам. Јас сум ви го демонтирал тоа дека е дадено наменски пред локалните избори за да се подигне патриотизмот да се излаже членството. И денеска тврдам дека е тоа лажење на членството, една обична зихерашка манипулација за да се соберат луѓето, да им се даде еден наратив дека еве, они се борат. Еве да видиме дали е тоа така. Подпишаа ли неговите министри, кои што нели, немаше да ги дава, па немаше да гласа, па немаше да ова, па немаше да она, подпишаа ли признаници таму дека ќе го заштитуваат Уставот на Северна Македонија? Подпиша.
Кажа ли некој од нив барем изјава да остане историски сведоштво? Ја подпишувам дека морам, ама се бунам, јас сум за Република Македонија, неправедно е променен уставот, неправедно е смената преамбулата, избришани принципите на основ и така натаму. Кажа ли некој? Се разбира дека не. Беше тоа приказка за 18, 19, 20 и до 21. Сега веќе таа приказка не е важна. И затоа ова го повторувам често пред вас, за да знаете дека сте дел на смислена, континуирана и безобразна пропаганда, која што треба да направи да заборавите што е кажано вчера, да памтите само денеска, утре да ви се сервира нова вистина, вие да изгубите критичката моќ на расудување, тоа е суштината. Вие да бидете објект. Да престанете да бидете самостојно размислувачки субјект. Да престанете да бидете единка која што има моќ да анализира, да заклучува и да разлачи каде е манипулацијата. И затоа, често ќе ги донесувам, ќе ги изнесувам пред вас, ќе ги дискутирам, ќе ги ставаме овие видеа, да направите критичко расудување, да направите една споредба, што се ви кажуваат и што не исполнуваат. И да видите дека кога на тој начин критички ќе почнете да ги согледувате работите, ќе добиете еден сосема поинаков увид, ќе видите дека постојано сте изложени на манипулација, на пропаганда, која што спин доктори, луѓе кои што стојат позади параваните, ги смислуваат, работат на тие наративи, бараат начини како постојано да ве вртат во круг, никогаш да не сватите дека сте предмет на манипулација. Гледайте го ова, уште еднаш напред-назад ќе видите дека години наназад Патриотската партија во наводници или кликата околу Мицковски ве лажеше дека преспа промената на името не е завршена работа. Иако и самите знаја, и самите помогна да се смени името, да се смени уставот, и се она каде што денеска сме дојдени, е кумувано, односно е соработувано од нивна страна. Другава страна, дали ќе кажеме Заев, ќе кажеме Таче, СДСМ или било кој од нив, се јасни. Они 30 години имаат јасен наратив. Не ги интересира националното, сакаат граѓанско, не ги интересира знаме, име, грб, ништо. Ги интересира територија, под нивна команда, ги интересира власт, ги интересираат привилегии. И они не лажат. Они кажа, ако дојдеме на власт 2016-17, ќе го смениме името. И го сменија името. Груја велеше, ако се случи ова што и се наметнува на државата, ќе дојде да промена на името. Значи, они си кажа дека ако бидат седнати, ќе го направат тоа, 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 тоа и тоа. Е, не кажа, и тоа никој не го предвиде, а тоа беше еден од најзначајните удари, една од најзначајните суштински промени на државата. Вклучувањето на Охридскиот рамковен во преамбулата. Со тоа, преамбулата од 91 се промени од држава на македонскиот народ, создадена од вековните напори и жртви на македонскиот народ да создаде своја држава. Сега ви е држава во која што е еден од конститутивните елементи зашто е формирана е и договорот во Охрид. И пак ја повторам, овие од СДС не лажат, они немаат патриотска линија. Они не глумат демохристијани. Они, ако се геј, кажуваат дека се геј. Они не се кријат. Они поддржуваат ЛГБТ, све живо. Нивно право. Го има тоа во политичкиот спектар. На лево. Проблемот, зашто ја вака ги декомпонирам, односно деконструирам работите пред вас, е затоа што вие имате една структура која што постојано ве лаже дека е демохристијанска, дека е за семејството, за историјата, за Македонија.
патриотизам, знамења, грбови, а под маса продава све. И на крај, нивните технички министри, ко попчиња, си седна и си подпиша изјавите. Дајте ја овдека изјава, односно, поздравувањето на Тошковски со неговиот нов премиер, каде што ведне глава во знак на разбирање. И дајте ми ја исто после тоа веднаш изјавата која стојат мирно замениците технички министри, дури ја би рекол на прсти подкачени од подигнати од возбуда и од адреналин кој што наплива кога нели ги читаат изјавите за Северна Македонија, да ги види јавноста и да останат овдека како едно сведоштво на она што го зборуваа дека ќе го прават за Македонија и нивната овој сегашна активност која што има врска со тоа што го зборува. Ако ми дозволите, сакам уште една мала илустрација. Дајте да ги видиме овдека у кратко видео и пратениците на Мицко како стојат, односно влегуваат во сала, иако лажеа дека нема да бидат тука, како влегуваат во сала и како дел од нив, бидејќи немаат команда и не знаат што да прават, стануваат мирно. Се разбира, тоа се луѓе кои што кога Македонија би имала мерит систем, ниједен од нив не би бил во парламентот. Најголем дел од нив би биле во некои местни заедници, може би чистачи во некои школи и така натаму. Значи, тоа е нивното интелектуално ниво. Но окей, но окей, да, знам, може ке се љутат, ке се нервираат, ке објавуваат статуси. Па да, дел од нив и ги учев како се отвора Twitter акаунт, како се пишува текст на Твитер и така натаму. И нека пишуваат. Немам ја ништо спорно со тоа. Добро е да поднаучат и една, две, три реченици да напишат. Проблемот е што се господин никој и ништо на државни привилегии за лични потреби и никогаш и никој пат за народот, за граѓаните.